Брчките на лицето и солзите кои не можеше да ги допре сведочат за тешкиот живот на Трајанка Кадри од Тетово. Живее сама во трошна куќа низ која тече вода, зидовите се истрошени, а кровот секој момент може да ѝ се урне врз глава. Секој ден го поминува со страв. Помошта колку може тоа, еве. Напред тече се, ќе влезете, ќе видите све е испукано, готово за паѓање, све. Натре да видиш, спием, ама како спием, ми се чини готово е за паѓање. Таа скроз е веќе, балконот, увете не смееш да идеш, се плашиш. Живее со 8000 денари месечно. Има здравствени проблеми и тешко функционира сама. Не може секогаш да пазари, ниту има доволно пари за да купи нешто. Здравјето за нигде не сум, ни психички, ни физички. Со лекови живеам, тоа е. Што да правам? За јадење, ете, што ќе се снајде, некој ќе ми подаде до душа. Порано поише ме надеа, сега не е толку. А за сега овој месец ми носат од верска заедница на вечер јадење. Тажното и истрошено лице дава впечаток дека оваа жена има повеќе од нејзините 67 години. Сама тешко ги извршува секојдневните обврски и помагаат соседи кога можат, а храна ѝ подава по некој добронамерник. Овдека овие комшииве децава ги праќам, некогаш одам. Што ќе прави, со штаки, со штаки. Полека, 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 ќе појдеш. Секој не може секогаш да го робем, да му наредуваш. Кога немаш свој. Трајанка моли за помош, да има барем пристоен и безбеден дом каде ќе може, вели, мирно да спие. Со солзи не дочека, така и не испрати. Ни рече: „Па дојдете некогаш на кафе, не ги заборавајте сиромашните.“